Почитувани представници на медиумите, дозволете јас да се обратам. Во изминатиот период ги заедно со моите колеги кандидати за грачалници ги посетивме сите општини. Разговаравме со граѓаните, се обидовме да најдеме заедничко решение за проблемите и да одговориме на погубната политика која што се води од страна на ДПМН и во градот Скопје и во Македонија. Денес заедно со кандидатот за грачалник на општина Бутел, Коки Начевски, ќе промовираме уште еден проект кој ќе биде од голема важност за граѓаните и кој ќе им го олесни секојдневниот живот. Во рамки на проектот 10, во секоја општина ќе формирам така наречен градски кварт, во кој локалните жители ќе имаат можност да добиваат корисни информации за работата на градската администрација. Всушност, идејата е дека нам не ни е доволно да имаме само едно добро место во општината или во соседството, туку потребни се повеќе вакви места за вистински да заживее едно мало општина или еден град. За да бидам попрецизен, секој од овие квартови ќе има најмалку 10 работи или 10 причини за тоа некој да го посети. Тие квартови ќе вклучуваат места за одмарање, игралишта за деца, галерија за уметнички изложби, катче за уживање во музика, вкусување на локални специјалитети, шах клуб за пензионерите. Дополнително, ќе има многу зеленило и канцеларија во која граѓаните ќе можат не само да се информираат за тековните градски активности, туку ќе можат веднаш да ги добијат сите документи и одобренија кои што се во надлежност на градот Скопје. За мене, секој жител на Скопје и секоја општина се подеднакво важни. Сите граѓани без разлика на партиската определеност заслужуваат да добијат еднаков третман, поголема транспарентност во работата и убав секојдневен живот. Скопје не е само центарот на градот, Скопје е и Бутел. Скопје е на сите скопјани, а јас заедно со поддршката на граѓаните ветувам дека во наредните години од овој град ќе направам најдобро место за живење и место за восхит во очите на Европа. Дозволете да ви покажам делот нашата идеја да во секоја скопска општина отвориме градски кварт во кој што реков ќе има 10 содржини. При тоа моето знаење ќе го подарам на граѓаните на Скопје да сите документи и сите уверенија што ги издава градот Скопје ги добиваат веднаш без за тоа да имат потреба да доаѓаат до градот и да за тоа да поднесуваат трошок за своите возила со такси или со автобуси. И во општина Бутел ќе има градски кварт.